64. Читај се, во 64. Е, чоколадо со гојдо. О, леле, боите. Ко џемперите на Сеада. Дечко! О, ми зеде тандал. Ако го отвораш чоколадото, ќе треба прво да го наплатам. А, ова е чоколадото. Со свинско е, меѓу другото? Чоколадото, чоколадото, дали содржи свинско натре? Со свинско дали е? Ти се зафркаваш за мене? Не мора, госпоџе, некако да се зафркавам, да си умрам на погребот ако се зафркавам. Па тогаш што прашуваш глупости? Ама не е за мене, госпоџа. Јас ка јадам све. Хе, јадам манџи, јадам ќотек секој ден. Брат ми муарем, тој многу џимрија е. Аха, многу е џимрија и ќе однесам дома и после најдва мани. Хе, мани на ова, мани на она, мани по мене. Тоа е. Дечко, ќе ја земаш Милката или не? Кого? Милка! А, убаво или, леле, како ти текна да се запознаеме, е па така, не одма так, так, да излезиме малку, да прошетаме, да се полапаме. Ама слушај, ако си за нешто сериозно, за свадби не можам, оти такцан сум ја на Сеада. Ќе ме јади татко. За чоколадото Милка те прашувам. А, чоколадото Милка. Не го земам, не. Содржи трагови од џимиринки. Аха. А друго нешто ќе земаш? Друго да, да, ќе земам. Што сакаш? Ќе земам, госпоџа, талон. О, за малку ќе речев купон. Талон, талон. Од овие за наградна игра што се? Лоз. Е, е, Лоз. Да те качам на воз. Да те повод, лоз, лоз. Лоз. То, лоз, да. Добре. Само, госпоџа, молим те, таму кога ќе бараш, побарај број 64. Како? 64, број на лоз, 64. Дечко, овие јас ги продавам по ред. А, молим, слушај, молим те, молим те, 64, а ќе ти лижам патиките, ќе ти лижам мишките, се што сакаш ќе ти учинам, само 64. Ама со другите што да правам? Ќе продаш посетне. Е, ако не ги продам? Па како не ги продаш, више обична си, очите зелени сафир. А? Ќе ги продаш, ќе ги продаш одма дури речиш амин. Ајде, речи амин. Амин. Е, готово, продаено. Виде, таква рака, таква нога имам. Ајде. Те насмевнав, чупе, а? Ајде, штом си запнат, ќе направам еден исклучок. Чекај, чекај, чекај. 64 рече? 64, да. Ете вака. Повели. Акиф. Акиф, да. Акиф. Јас ка сум Акиф на Себо, ќорото куче. Првата радост од втората жена од трети обрак. Добро, ајде со среќа, Акиф. Е, благодарам, госпоџа. Леле, ако ме посака среќата. Леле, ако ме посака, сите плочки ќе ги излижам овде, госпоџа, и не те заборавам, да знаеш, ако ме посака. Добро, ајде, ајде, пријатно, пријатно. Ајде. Леле, свеста ми узе. Не те заборавам, госпоџа. Ќе ти се одмаздам кога тогаш. Ајде, да, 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 да. Не те заборавам. Добар ден, добар ден. Е, така, добар ден. Добар ден, добар ден. Намести се, ајде. И свири музиката! Стој, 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 стој. Леле ти, а, шо, а, те боли нешто? Отвори устата. Е, не, отвори. Е, така, ајде, ајде, свири музиката. Мешти, мешти. Стој, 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 стој. Леле, ти мори 100% не си наша, а? Ти каурка си. Имаш каурско ти мори? Дечко, дечко, што е работата? Госпоџа, како си? Добра ми си? Е, се сеќаваш на мене, ме памтиш? А? На Себо ќорото куче? Акиф! Акиф, бе! Пред една недела бев. Да. Е, зедев лоз. Лоз, ама што е работата? Е, ти реков дека ако ме посака среќата, ќе се вратам, ќе ти се одмаздам. Е, ме посака, госпоџа! Добив бинго! 300.000 еври, госпоџа! Еве ти да се частиш, тебе, не знам колку илјади евра за тебе се овие, госпоџа! Свири музиката! Стој, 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 стој. Леле ти, амур на диафрагма ти реков, леле, далтонизво пеењето. Леле. А, Акиф? Госпожа, чекај. Лозот. Тебе ти се падна бингото. Мене, госпожа, што ми го даде Лозот 64. 64. Мукарем! Мукарем, остави го чоколатото. Остави го чоколатото. Разгледувам. А, разгледуваш, што можеш да утисаш. Е, одма направивте. Ако сакаш нешто, кажи, јас ќе ти купам. Со пари, не така да утисвате. Добро. Е. Ама чекај, бе, Акиф, јас би сакала да те прашам нешто. Одкај знаеше ти дека на ливчето 64 ќе се падни бингото? Е, госпожа, одкај знаев, сонив сон? Сон? Е, леле, каков сон сонив, многу убав сон сонив. Сон невиден. Слушај сега. Сонувам седум ливади. Зет, леле, какви ливади, сите исти, вака наредени седум ливади. И на тие ливаѓето, госпожа, сонувам седум којној. Седум којној си паса на ливаѓето таму, си паса, си сера, си паса, си сера. Убај, што да ти објаснувам, не знаеш каков сон, не знаеш каков сон. Шо ти е, да се научиш да пееш? Шо? Да. Да. А каква врска има тоа со бројот 64? Е, како нема, бури, госпожа, врска? Ами, седум по седум, 64! Свири музиката! Мукарем, главата ќе ти искачам, врати го то назад! Леле, мајко, ти доста акаш. А, леле, излегвајте, излегвајте, извини, госпожа, излегвајте. Ајде, надвор свири.